Добре дојдовте на оваа средба со ректорот на Универзитетот Гоце Делчев, професор доктор Блажо Боев. Идејата е да се одговори на сите ваши интереси во поглед на сите прашања кои што ги упатувате секојдневно. И од време на време ќе имаме вакви средби за да можеме се оно што е интересно, актуелно, во ваш интерес, во интерес на јавноста да биде пренесено на вистински начин. Значи, повелете сите оние прашања кои што се поврзани со универзитетот, ректорот ви стои на располагање. Повелете, Дејан, мисля дека имаше веднаш прв интерес, повелете. Добро, генерално, како започна вториот семестар? Почитувани представници на медиумите од овој дел на Република Македонија, веројатно не сите од Штип, јас сакам само да ви кажам добре дојде на Универзитетот Гоце Делчев во Штип и оваа пракса на потемелно информирање во поглед на тоа што се случува на УГД во делот на неговата јавност ќе биде периодично правена со вас како новинари и во секој случај и јас во моменти кога сум слободен ќе дојдам на вашите медиуми да разговараме за специфични теми за кои сметате дека се важни за медиумите, односно се важни за граѓаните, за нашата, да кажем, одговорност кон општеството. Семестарот ќе почне во текот на наредната недела, значи се е спремен на Универзитетот Гоце Делчев што во поглед на времено и квалитетно изведување на наставата, објектите се спремни, се доведени во фаза да бидат солидни во поглед на тоа да студентите може во нив да престојуваат, од аспект на сите услови кои се потребни во делот на тоа. Во делот на наставата се припремени сите предавални, сите лаборатории се спремни, професорите се обезбедени, сите оние кои не ги немале се ангажирани, оние кои ги имаме се тука и тие ќе си терат својата работа. Така да очекуваме во најдобар ред да помине почетокот на наставата во текот на наредниот семестар и да почнеме со тоа да го работиме она што треба да работиме, односно да се едуцираат студентите на прав начин и да права насока, значи за она што постоиме. Воопшто не е политика, туку факт е дека проблемот со станарите во старото нервно намерение се решава и дека тај простор наскоро ќе биде празен од луѓе, а сите знаеме дека таму кај спортските сали, најверојатно во тој дел на градот, се планира студентски дом или така наречен мал студентски град. И не ме интересира до која фаза, бидејќи до сега немаше беше конкретно барем во изјавите од Министерството, а какви се комуникациите со Министерството, што тоа планира, што вие планирате, ќе има ли студентски дом, има ли финансиска конструкција, има ли извори на средства? Благодарам на прашањето. Проблемот на сместувањето на студентите во Штип е отворен проблем во така, во подолг временски период и ние имаме намера во период кој следува да го затвараме тоа прашање во интерес на студентите. Во интерес на тоа да имаме можност да сместуваме не само наши студенти, него и студенти во програмите на мобилност и Erasmus програмите, за да можат и професорите и студентите да сместуваат во тие сместувачки капацитети од една страна, од друга страна во нив да обезбедиме и да кажеме некои елементи на услуги во поглед на студентите, тоа се студентски ресторани и сето она што оди во делот на студентскиот живот. Тој дел на градот, во тој дел на градот универзитетот има свој имот. Значи има маркица за изградба на објекти. Од наша страна се изработени изведбени проекти, има изведен проект комплетно, има маркица, има дозвола за градба. Значи се надеваме дека во периодот кој следува во интензивните контакти со министерството, ние и сега имаме контакти со министерството. Сеќавам се дека пред некое време во една изјава заменикот министер го спомна тоа дека ќе работиме на тоа прашање. И ние се надеваме дека веројатно во програмите за наредната година можеме да влеземе во делот на тоа да се почне со некоја активност во делот на решавање на проблемот на сместувањето на студентите во градот Штип, со еден сместувачки капацитет кој би имал некаде околу 300 места и мислам дека во овој период би бил доволна артикулација на нашите потреби и реков се надевам дека во текот на наредната година во контактите со Министерството за образование и наука ќе влеземе во програмите на Министерството за образование и наука за решавање на овој проблем кој е од крицијално значење за универзитетот во поглед на сместувањето на студентите. Во однос на стипендирањето на студентите, спомнате дека универзитетот во соработка со одреден број фирми ќе обезбеди 500 стипендии за најдобрите студенти. За кои фирми станува збор и од кои области? Конкурсот, јас пред некој време кажав дека е распочнат, тој конкурс тече и се одвива до крајот на месец февруари. Студентите аплицираат на нашата апликација стипендии на нашата веб страница и тоа е редовна веќе активност која они си ја прават и фондот за стипендирање студентите ќе се дава кон крајот на февруари месец и веројатно ќе бидат решени сите прашања кои се несуваат на додолување на тие 500 стипендии. Рекоме таму се офатени сите факултети.
Значи во оваа насока станува збор за сите факултети, а бројот на стипендиите зависи од процентуалната застапеност на бројот на студентите во даденот факултет од вкупниот број на студентите кои се наоѓаат на ниво на универзитет. Значи не од аспект на тоа да некои ги забораваме или некои помалку ги маргинализираме. Сите факултети се офатени со одредена бројка на студенти на сите науки кои се чуваат на Универзитетот Гоце Делчев во Штип и тие се веќе во фаза на реализацијата на конкурс. Имате ли печаток дека универзитетот ќе загуби дел од акредитивите заради тоа што повеќе од сигурно ќе биде донесена одлука за формирање на универзитетот Дамјан Груев? Не мислам дека универзитетот нешто ќе загуби и немам ни впечаток дека такво нешто може да се случи. Ние сме високообразовна установа која е формирана пред 8 години и таа се развива едно од најбрзо растите универзитети во Македонија и тој атрибут ние ќе се трудиме максимално да го зачуваме како атрибут. Тоа што се формира нов државен универзитет за нас не представува ништо во поглед на тоа дека нешто ќе загубиме ние. Не, напротив, мислам дека високото образование ќе добие нешто, али тоа е сепак се уште во фаза на донесување како закон, ќе видиме во момент кога ќе се донеси како ќе изгледа таа високообразовна установа. Во секој случај реков, мислам дека е добра конкуренцијата во државата, да има конкуренцијата уга да е спремена конкуренција. И ние не сакаме нити некој да ни со декрет донесува студенти, нити имаме намера тоа да го бараме од некого. Ние сме способни сами да го направиме тоа и сами да се бориме на пазарот на студенти и мислам дека никаков проблем нема во делот на конкуренција на високото образование, така да мислам дека тоа е добар потек. Што е со научна и истражувачката дејност? До каде е Универзитетот Гоце Делчев? Што има ново од ова сфера? Јас пред некое време беше објавена вести од вас медиумите, а сепак се наоѓа на нашата веб страница дека по тој параметар во делот на рангирањето на универзитетите сме на 2000 место рангирани во светски рамки. Значи тој параметар во основа се однесува на цитатите кои се наоѓаат на Google Scholar. Цитатите на Google Scholar се однесуваат на токму на наустражувачката активност која се одвива на универзитетите. Моментално ние сега во овој да кажеме момент ја работиме апликацијата која ќе биде прикачена на нашата веб страница, не е лошо и да вие објавите можеби еве сега. Ќе биде прикачан дека угада 10.000 артикли веќе закачува на Google Scholar, односно на мрежите, научните мрежи кои ги цитираат нашите работи. Значи 10.000 артикли се наоѓаат кои се генерираат со името УГД, Штип. Значи тоа е придонесот во науката, максимално го стимулираме тоа прашање и понатаму ќе го стимулираме тоа прашање. Фондот за наука работи исклучително добро. Го поддржуваме до максимални граници, значи сите оние истражувачи кои се наоѓаат на универзитетот добиваат средства за своите истражувачки проекти од универзитетот, од сопствените средства на универзитетот и реков како резултат на тоа ние сме рангирани на 2000-то место од светските универзитети, преку 20.000 универзитети кои се наоѓаат во таа база по индексот на цитираноста од Google Scholar. Тој индекс на цитираност се однесува на научните придонес на универзитетот во светски рамки. Има ли нешто конкретно? Има многу конкретно. Видете, има многу конкретни прашања кои се несуваат во делот на истражувањата, зависи од тоа со кои истражувачки групи треба да се сретнете. Ние во овој момент реков со отварањето на угода телевизијата, тоа ќе биде прва активност во делот на презентацијата на научните достигнувања на професорите. Мислам дека е добро тука да комуницирате со сите наши истражувачки групи, бидејќи моментално се активни 53 проекти. Јас сватите ме дека немам информација за сите 53 проекти кој до каде стигнал. Меѓутоа, генерално гледано, ги гледам трудовите кои се објавуваат во индексирани списанија, значи станува збор само за индексирани списанија, значи ние не поддржуваме наука која не објава во индексирани списанија. Сите наши подршки во науката мора да бидат правдани со списанија со публикации објавени во индексирани списанија, значи оние кои се наоѓаат во или во Web of Science или во Scopus базата, најмалку, значи во тие бази. Дали има нешто атрактивно и ново? Ако имате нешто конкретно да ме прашате, јас знам. Од вашата сфера пред пола година. Од нашата сфера има конкретно, моментално може да ви кажам дека се према апликацијата до германскиот и австријскиот фонд за наука за продолжување на LOREX проектот за детекција на неутрината со потекло сонце и се надеваме дека во краток временски период, можеби за 2-3 години ќе бидат направени финалните мерења во делот на придонесот што го има, да кажеме, неутриното во задните 5 милиони години во Алшар, односно во Лорандитот, и ќе бидат и објавени публикации. Мислам дека тоа е една од најфундаменталниот проект што воопшто во овој дел на Балканот или во Европа се истражува моментално. Не го многу презентираме, не го многу афирмираме, меѓутоа се уште не го правиме тоа, бидејќи конкретните резултати се уште ги немаме мерењата. Преговараме со јапонските лабораторији во Јапонија кои што може да се врши такви мерења за
да обезбедиме материјал, веќе се наоѓаме на 70% од количината на материјал што треба да се обезбеди. Значи треба негде околу килограм материјал, веќе имаме 700 грама. Се надеваме дека во текот на оваа година ќе обезбедиме уште 300 грама да го обезбедиме целокупниот таргет на метите кои треба да се мерат во Јапонија и мислам дека брзо време ќе имаме резултати од тој фундаментален проект кој е исклучително важен проект во делот на развој на науката. Кој резултат се очекува тоа? Се очекува да се отврди придонесот на активноста на Сонцето во задните 5 милиони години. Минатата година на описите, превашите проректори забележаа дека има пат на бројот на запишани студенти. Дали направивте анализа, зошто е тој пат и секако дали имате стратегија за оваа година за описната политика? Бројот на студентите на УГД, јас уште минатата година после описите во октомври месец го реков дека е намален во двата циклуси на студии, во првиот и вториот циклус на студии. Во третиот циклус на студии не е намален, него е зголемен во третиот циклус на студии. Така да мислам дека е намален за одредна бројка која значено не ги ремети плановите на УГД. Во овој момент не ги ремети плановите на УГД. Значи, ние имаме моментално активни студенти, преку 13.000 студенти активни во системот. Значи станува збор за некаде на околу 400 студенти кои се намалени во однос на претходните години. Меѓутоа, реков, ние правиме анализи во поглед на тоа, нашите групи работат на терен во делот на промоцијата на универзитетот, имаме одредни согледувања да кажем во структурата на средните школи во целокупна во целата Република Македонија во поглед на бројноста, во поглед на тоа што се случило во минатите години, тие се за нас интерни анализи кои ги правиме. Меѓутоа, реков дека од февруари месец, од овој месец почнува да кажеме една интензивна акција на делот на центрот на нашиот центар за однес со јавноста во делот на промоцијата на универзитетот во Република Македонија. Тие ќе се појават во сите средни школи, тие ќе се појават секаде со своите презентации. Тие ќе бидат присутни буквално од февруари месец до крајот на јуни месец. Во текот на јуни и јули ќе ги искористиме медиумите веројатно и вас во поглед на една понагласена кампања во тие делови кај што сте вие присутни како такви. Така да имаме една комплетна стратегија во промоцијата на универзитетот во делот на уписите кои треба да бидат во август и септември месец. Мислам дека треба да и почекаме уписите од август и септември месец за да и видиме трендовите како изгледаат. Не е добро да се внесуваат заклучици на една година. Дали ме разбирате? Тоа не се случува само кај нас. Генералниот пат на студентите се случува на сите универзитети во Република Македонија и горе-долу негде повеќе, негде помалку. Меѓутоа реков да ги видиме оваа година како ќе поминат бројките, па потоа може да видиме некои согледувања што се случува во делот на кажеме на состојбата во средното образование или во основното образование, сите прашања кои се поврзани со делот на тоа кои треба да дојдат на универзитетите. Врска со прашање за набијање на аудиториум. Имате ли сознание колку од тие широто странство не се враќаат во студенти? Осип по таа мерка, околу неутринот. Ние имаме сознание за оние студенти кои ги праќаме из програмите за Еразмус. За другите студенти кои завршуваат наука да и кои се поврзани со алумни клубот и со центар за кариера, нема такви информации во поглед на тоа, се уште немаме такви информации кои каде се наоѓа. Тоа е еден малце потежок проблем кој ние сме млад универзитет, додека заживее алумни клубот, има тек неколку генерации на студенти кои треба да се вратат во алумни клубот. Значи тоа е една активност која ја тераме, редовно ја тераме, меѓутоа се уште такви информации не постојат. Во делот на информации на студентите кои одат низ програмите за Еразмус, сите кои одат сите се враќаат. Значи никој од студентите кои отишол на програмите за Еразмус не останал на некој универзитет кај што заминал, него сите се враќаат со она што го положиле таму, влегуваат во нашите системи и завршуваат го образованието на УГД. Сега околу неутринот, ќе велите ќе се видат активностите на сонцето. Да. Некаков показател за тоа што можеме да очекуваме во перспектива. И втора работа, неутринот од Алшаре, малко не сум утекнали со овие. Да. И затоа малко е постручно и ќе ми биде од интерес да знам. Викате дека имате 700 грама. Јас, а ќе бидам краток, да поедноставен во поглед на тоа. Неутринота како честичка на атомот се истражува веќе 90 години, 80 години, од нејното откритие од минатите 30-те години, од минатиот век. Значи, постојат поголем број на проекти кои работат на да кажеме на тоа да се изврши детекција на неутрината со потекло од сонцето. Меѓутоа, во спектарот на неутрината имате повеќе типови на неутрина, не е еден спектар на неутрината, има повеќе. Постојат повеќе проекти кои различно работат. Постојат проекти во Америка кои работат во Националната лабораторија во Илинојс, таму работат на хлор 35. Постојат проекти во Канада, кај што работат во Садбери на тешка вода. Постојат проекти во Јапонија, Камеканда 1 и Камеканда 2, кои работат на тешка вода. Постојат проекти во Русија, во Баксан, тоа се
проектите на Галекс, проектите постојат кои работат на галиум, постојат проектите во Гран Сасово Италија на Евростуне кои работат на галиум. И еден од тие проекти, од неколкуте проекти што постојат во Евро, во светот кои работат на проблемот на неутрината, е Лорекс проектот кој работи на принципот на природна, да кажеме, на природен минерал кој се нарекува лорандит, затоа се нарекува проектот Лорекс. Кратенка од лорандит, од првите букви на лорандит и експеримент. Лорандит експеримент. Затоа се нарекува проектот Лорекс, кој работи, кој е релативно поевтин проект и работи на тоа да ги следи реакциите кои случуваат на интеракцијата на сонцето, на неутрината од сонцето со минералот лорандит кој се наоѓа во алшот. Значи, се одедуваат траговите, неговите трагови на интеракцијата. Станува збор за интеракција на неутриното со лорандитот, кој се одржи во себе талиум. Во реакцијата на неутриното со талиумот се генерира олово 205. Ние буквално во таа количина на лорандит имаме намера да го измериме олово 205, кој потекнува само од таа реакција, од никоја друга реакција. Што ќе донесе тоа сознание? Што очекувате како сознание? И ви реков, бидејќи станува збор за наоѓалиште кое е старо 5 милиони години, значи лорандитот е стар 5 милиони години, тоа значи дека ќе утврдиме активноста на сонцето во задните 5 милиони години. Дали вашиот минерал добиеме? Се уште не. Се уште се бориме во поглед на тоа да видиме како ќе го крстиме, меѓутоа ќе има некоја сложеност сигурно. Какви се односите со другите универзитети? Пред неколку дена имавме средба со студенти од Пекиншкиот универзитет. Имаме ли студенти од Кембридж, Сорбона? За ваша информација, наша група од двајца наши раководители од делот на универзитетот ќе посетат Кина во текот на јуни месец, баш во соработката со университетите кои ќе доаѓаат од оваа провинција во Кина, во поглед на тоа да се интензивира таа соработка, во поглед на доаѓање на поголема група на студенти, да кажеме, од Кина, во насока на тоа да бидеме, да го зајакнеме, да кажеме, делот на интернационализација на УГД. Студенти од Кембридж, тоа е малце вака провокативно прашање во поглед на тоа. Јас се надевам дека УГД ќе биде спремени за такви предизвици во времето кое доаѓа, меѓутоа треба да бидеме и реалисти во поглед на тоа што можеме во овој момент. Станува збор за еден од најдобрите универзитети во светот, така да мислам дека таму има други принципи на прибирање на студентите, таму има голема количина на стипендии кои ги дават самите универзитети. Модулот на универзитет на еднината е прашање кое до прва ќе се дискутира и прашање кое до прва ќе навлегува во делот на трансформацијата на високото образование. Јас се надевам дека и македонското високо образование ќе биде зафатено од тие трендови што постојат во Европа и во светот во делот на образованието на еднината. Тоа се прашање, реков, тие се универзитети кои имаат малце поинакви политики, нив ги следат многу големи фондови, истражувачки фондови, страшни истражувачки фондови кои ги следат, и тие се во прилика да избираат студенти. Значи, да избираат одредна група на студенти за која сметат дека треба да бидат студенти на нивниот универзитет. Реков, тука станува збор за нешто друго. Ние не бегаме од тоа да соработуваме со универзитетите, да кажеме, од високо рангираните универзитети во светот, меѓутоа треба да сфатите дека треба да има интерес од нивна страна за таква работа. А колку би биле ние атрактивни во наводници? Доколку имаме, јас слободно ќе кажам, доколку имаме истражувачки теми, доколку имаме, да кажеме, професори кои се занимаваат со важни истражувачки теми, не е проблем да имате истражувачи од било кој дел на светот, од било кој универзитет. Не ли е доволен предизвик еве неутриното? Е доволен предизвик, сакам да кажам на тоа дека тој проект во кој учествуваат преку 15 светски високо рангирани универзитети и истражувачи кои високо котираат на истражувачките бази во светот. Значи, ние таму немаме проблем за соработка, никаков проблем, затоа и не поддржува Австрийскиот и Германскиот фонд за наука. Затоа не поддржува. Кога веќе ја спомнуваме Кина, докаде е постапката со отварање на Центарот за алтернативна медицина? Тој Центар за алтернативна медицина не е во склопот на универзитетот. Формирана е посебна јавна установа која се занимава со таа работа. Единствено, одредени кадрови од УГД кои работат таа работа ќе бидат носители на активността на тој Центар за традиционална кинеска медицина. А ние тука максимално ќе поддржиме во поглед на тоа што значи логистика, во поглед на нашите кадрови и нашите професори кои се спремни тоа да го работат. Иначе тоа е посебна јавна установа. Се биде сместена во Кежовица или? Веројатно во објектите кои се наоѓаат таму, бидејќи ние реков, ние не сме основачи на таа организација, тоа е организација слична по типот на пет центарот кој се основа, кој беше во состав на универзитетот, меѓутоа тој се формира како посебна јавна установа. Вработените од УГД да се префалуваат во тие таквите
установи или со двојни вработување или со пополни вработување во тие установи. Меѓутоа станува збор за здравствени, да кажем, активности, каде што закон дозволува да бидат вработени и таму и тука. Дозволува. Така да никаку угода во тој поглед што имаме многу голем предмет, бидејќи со нас ќе бидат, да кажеме, во тој линк со нас ќе бидат едни центри кои се исклучително важни во делот на развојот на медицината. И мислам дека тоа за угода е исклучително важна соработка во поглед на пет центрот и во поглед на Центрот за традиционална кидански медицина. Каква е агендата за 2016 година во смисла на тесната соработка и гости, почесни гости, професори од странски универзитети, меѓутоа наши македонци? Неколку примери, неколку штипњани беа во текот на минатата 2015-та тука гости на угода. Еден од нив е и професорот, сега не ми текнува за името, на Државниот универзитет од Аризона. Да. Тоа е како еклатантен, како експлицитен пример. Меѓутоа, каква е агендата за оваа година? Дали ова однапред се прави или тоа ќе дојде? Овака, за ваша информација, ние... Тоа е само пример. Кирил Христовски е тој професор кој се наоѓа на Универзитетот во Аризона, кој е наш соработник овдека и тој доаѓа секоја година, значи дојде и оваа година, бидејќи има проектни активности кои се врзани со него. Меѓутоа, не само со него, ние имаме направено еден голем список на визитни професори, преку 80 кои ќе бидат избрани на угода во текот на 2016 година. Сите ќе бидат професори од други универзитети. Буквално нема да има ни еден факултет на угода на кој нема да има визитни професори. Тие ќе престојуваат по недела дена до две недели на сет на сите факултети на угода. Значи, нивната бројка ќе биде околу 80 професори кои оваа година треба да предофилираат низ угода, да сменат мислењето на угода, да малце угода го раздрмат во поглед на тоа што значи образование, во тоа што значи соработка со другите универзитети, да се видиме каде сме, што сме, да угода добие интернационален карактер, да не биде, да кажеме, она што некој сака да го прецепира како некаква локална творба, тој не е таков и нема никогаш да биде таков. Значи, угода ќе понуди содржини кои ќе бидат важни за развојот на општеството, за развојот на овој регион овдека. Со тоа што ќе доведиме професори од страна, ние не бегаме да доведиме професори од страна. Тие нема никого да загрозат овдека, нема ничие место да го земат. Тоа се професори од други универзитети, од истакнати универзитети, кои ќе донесат само нешто ново што работат таму и да видиме ние да се споредиме со нив каде сте. Иначе угода во делот на кадровската политика е отворен максимално. Ние имаме потреба од кадрови, имаме потреба од млади кадрови, имаме потреба од професори, така да никаков проблем нема, никаков страф не треба да се генерира во поглед на тоа ако дојдат професори од страна, како визитен професор, дека ќе го загрозат нечие место. Не, напротив, ние ќе отвориме уште многу работни места во поглед на делот на наставата, во поглед на професорите, бидејќи параметрите во делот на угода, во делот на студенти, професори се релативно лоши параметри и тие треба да ги паднеме до крајни граници да бидат прифатливи. Значи, бројот на студенти по еден професор мора да биде доведен во некоја нормална граница. Уште една друга релација на винари и угода. Кога се има информации на активности на угода надвор од македонските граници, не знам како ќе ме сватите, меѓутоа, дали сте некогаш размислувале како ректорат да со себе имате и неколку новинари кои што би биле со вас на некоја студиско патување во странство? Идејата е добра. Од напред може да ви кажам дека ќе ја прифатиме во рамките на финансите можности на угода и ќе го направиме тоа. Ја слободно можам да кажам дека можеме да размислуваме за таа активност и реков дека не можам да ветам дека сите може новинари, меѓутоа некој од новинарите може заедно со нашиот центар за однес со јавност, со нашите новинари да ја проследи некоја екипа наша која оди да кажеме во некој универзитет во страна и да направи добри прилози таму. Се слагам со таа идеја, мислам дека е прифатлива идејата и не гледам ништо страшно во тоа да го направиме тоа. Ректоре, околу студиските програми во понудата за предлагување на студенти и изготвување на студиските програми, какви се планирате за оваа година, бидејќи најпрво она што е најсвежо е на Ликовната академија, имаме најавот за две нови студиски програми, како ви планот оваа година? Оваа година универзитетот веќе се формирани работните групи ќе влезе во реакредитација на сите студиски програми од првиот, вториот и третиот циклус на студии. Значи веќе месец дена работат Централната комисија на ниво на универзитет, на ниво на факултети се формирани работните групи на универзитетите и ние во текот на оваа година ќе извршиме реакредитација на сите студиски програми на универзитетот, што ќе значат и воведување на некои нови студиски програми тамо кај што на факултетите, да кажеме, ќе оцена дека има потреба од ново образовна понуда.
Така да во тој поглед гледано, реков, ќе почекаме малце до јуни месец да видиме какви ќе бидат размислувањето на факултетите, бидејќи се надеваме дека до јуни месец ќе завршиме оваа активност и ќе ги дадиме нашите програми во одборот за акредитација, за да може за оваа година да бидат во комплетно реакредитирани од наредната учебна година да уга да стартува со реакредитирани студиски програми. Некои нови, видите, образованието е жива материја. Секогаш има нови понуди, нови студиски програми, меѓутоа, реков, не е добро да брзо ги менуваме. Мора да се истера една студиска програма, таа да биде комплементарна со пазарот на работна рака, на трудот, насловот на дипломата што ја добива студентот мора да одговара на работните места кои постојат во општеството не само кај нас, него и во Европа. Не може да му дадете ве документ кој не е употребив. Тоа не е добра работа. Мора да му дадете документ што е употребив за студентите, за да можат тие да се снајдат не само на пазарот на работна рака кај нас, него и на отворениот европски пазар. Така да нема ништо страшно во тоа, реков да се уведуваат нови студиски програми. Во оваа година реков нешто има на Ликовната академија, генерално на друго место нема. Рековте дека треба да соодветствува со пазарот на трудот. Дали има сработка со да речеме агенцијата за вработување или со средните училишта? Можеби сте правили или ќе правите анкета помеѓу матурантите кои се нивните интереси и каде се гледаат во иднина? Анкетите се веќе дел на анкетите се во прв налет направени. Во тоа каков е интересот да кажеме на регионот направен е југоисточниот регион од Република Македонија, каде што се добиени бројките во поглед на тоа каков би било одразот на средношколците кон УГД. И такви анкети постојат, тие ќе се прават и во текот на период кој следува се до уписите, за да можеме да видиме колку се одвестуваат тие со реалноста на крајот. И затоа реков на колешката Викторија дека после уписот во август или септември месец ќе видиме што станува со тоа што станува со студентите во поглед на нашите истражувачки, да кажеме, анкети што ги прават комплетно, се прават, една е направена веќе, се прави сега следната, континуирано се прават во поглед на тоа каков е интересот на студентите, на средношколците кон УГД, значи по различни параметри. Така да тоа е еден проект кој оваа година УГД го прави во нагласена форма и мислам дека ќе даде резултати. Од друга страна, соработката со стопанството и креирањето на курикулумите е важен момент и тоа се прави сега во континуитет и голем дел од сугестиите, од желбите на стопанството ќе се најдат во новите курикулуми на УГД. Баш во понасока на тоа да нашите студенти не добијат документи и дипломи кои не се одецуваат со пазарот на работна рака. Не се случува тоа, меѓутоа не е добро да се случува. По делот на компаниите што се тука во регионот, пред се странските, имате ли соработка со компанија? Имаме соработка, моментално цврста соработка, имаме со две странски компанији, тоа се Johnson Control и Drexel Mayer. Веќе на нашата веб страница може да видите дека се наоѓа еден професор од Drexel Mayer кој ќе биде на 27 март промовиран во професор хонорис кауза, значи почетен професор на универзитетот, тоа од Германија доаѓа човекот кој е професор на многу универзитети во Германија. Кај нас држи предавања веќе, минатиот семестар држеше предавања, овој семестар ќе држи предавања, а тој е консултант на Drexel Mayer, така да соработката со странските компании ќе оди во насока на тоа да добиваме луѓе кои знаат што е бизнис од една страна, од друга страна знаат што е образование. Кој тип на соработки имате ваши студенти? Се там... Праксите се одведуваат и стипендии. Ја сега едно прашање, тоа пред малку беше поставена манера доречено според мене. Македонија како држава. Мислам дека вие не можете да дојдете од фирма по фирма да истражувате на кој што му треба, треба тоа некоја институција да го прави. Ако јас вчера прочитам на интернет дека Германија бара 192.000 информатичари во овој момент и 120.000 доктори. И Германија веројатно знае се и друго што се бара, но тоа е за нас интересно. Македонија никога не сум прочитал колку информатичари требат сега во моментот, колку лекари им требат, колку им технолози, не знам и така натам. Имате ли вие откаде да добиете еден таков податок, за да можете да насочувате и универзитетот према потребите кои се на стопанството наше? Потребите на стопанството во поглед на одредени факултети ние согледувања имаме, наши согледувања универзитетски во поедени факултети. После кога зборувате за стопанство, оние факултети кои се во делот на техниката. Значи во делот на техничките науки, тука припаѓа да кажеме сите оние факултети што прават инженери, генерално гледано. Во поглед на некаква, да кажеме, проекција што постои во делот на вработувањата, веројатно има органи кои се задолжени за таа работа во државата и веројатно тие се и терат своите работи. Реков, ние како универзитет, кога ги даваме потребите во делот на студентите, за бројот на студентите, секогаш водиме сметка во поглед на тоа што ни треба.
Ние имаме по-малце бројки од тоа што можеме да земеме како универзитет и за тоа што се потребите. Значи имаме по-малце бројки. Ако земете да кажем факултетот за природни и технички науки, таму има многу малце невработени од нашите кадрови, не рачунајќи ги да кажеме одредни професии кои се наоѓаат во Штип овдека. Не треба да секогаш ги перцепирате да кажеме работите низ вашата локална работа. Мора да постои мобилност на луѓето низ државата. Можете вие да барате работа во Штип за некоја професија која нема во Штип, па ја има другат крај на државата, а не сака да отидете таму. Значи проблемот на мобилноста на завршените, да кажеме, студенти низ државата треба да биде прашање кое треба да биде да се гледа. Може би треба таму подршка да се дава за некои студенти кои живеат од еден крај на државата, да отидат на некој друг крај на државата, кај што има работа. Вие ако завршите, да кажеме, одредна специфична професија и да барате работа во Штип, па нема таа. Треба да ја побарате таму кај што ја има. Значи во Европа, во Америка, не представува никој проблем да одите од еден крај на други крај да барате работа. Значи ние исто тоа прашање би требало да го делиме во поглед на мобилноста на студентите по завршувањето на цела територија на државата и не само во државата. Зашто ние влегуваме во отворениот европски простор. Ние сакаме да бидеме таму, ние одиме таму. Што е проблем да нашите луѓе барат и работа на тие да кажеме по. Така да јас го гледам малце проблемот на вратувањето поширок, не само до дома и надвор. Нема никаков проблем. Зошто се плашиме ние ако нашите студенти одат да работат на страна? Па нека одат, ќе донесат нешто ново, некое знаење и ќе се вратат утре. Бидете сигурни ќе се вратат. Најголем дел од нив ќе се вратат. Европскиот пазар, европскиот простор се отвара. Дали вие ќе живеете, да кажеме, во Македонија или ќе живеете, не знам, во Холандија за одреден пар години, нема да биде толку ирелевантно ќе биде прашањето. Што говорат вашите сознанија, ова е интересно, за тесните врски на универзитетот со странските инвеститори, компанији кои што се во Македонија, во Штипската индустријска зона и друго место? Не само, се извинувам. Значи, дали оваа практика на ангажирање на стручњаци од компаниите, од странските инвеститори, како професори на универзитетот, ја започнува угада како прв во Македонија или веќе таа востанувана практика што само се практицира? Ја не верувам дека некој кој се занимава со образование и со универзитет, дека нема да ги користи услугите на професорите и на истакнатите, да кажеме, стручните од праксата кои се наоѓаат во бизнисот да дојдат на универзитетите. Ако тоа не се прави, тогаш не правиме права работа, сватите. Не можеме ние да бидеме изолирани од тоа што значи реален свет. Дали вие како универзитет први ја спроведуваат оваа практика? Тоа ја спроведуваат многу универзитети во Европа и во светот. Ние во Македонија, веројатно ја спроведуваат и други универзитети, не викам дека не. Ние активно спроведуваме и имаме намера да ја промовираме до крајни граници. Ние сакаме да професорите, да кажем, или истакните стручници од праксата бидат дел од универзитетот. Бидат дел од универзитетот, да ги пренесат своите знаења на студентите, да бидат врските поголеми, бидејќи само така нашите студенти може да добиваат алатки кои се важни во делот на нивното студирање. Не е доволно само да добивате алатки кои се од книгите, мора да добиете голема пракса. Значи, морат нашите курикулуми да имаат поголема практична работа и поголема пракса да студентите добиваат алатки во раците, да бидат спремни за пазарот на труд. Ректор, околу можностите за студентите, ви трекате почетокот на вашето панел, дека ќе се Евентуалната можност за нивно вклучување по-директно во истражувачки проекти. Дали колку се мотивирани, освен овие стипендии за најдобрите студенти, колку и со што работи на нивна мотивација за повторно? Јас се надевам дека до крајот на овој семестар, односно почетокот на нареден семестар, ќе биде отворена и првата акција од страна на универзитетот во делот на истражувачки проекти кои ќе ги работат студентите. И реков дека во повеќе наврати го зборував тоа и во повеќе наврати го кажав тоа, дека тоа е една од определбите на универзитетот. Студентите се централно прашање и ништо друго не може да биде поцентрално од нив. Секое друго прашање кое ќе биде наложено на универзитетот во поглед на тоа да биде централно, а не да бидат студентите централно прашање, не е добар пат. И тоа е пат кој не води никаден. Значи, само тие како субјекти кои се важни за универзитетот, тие се централното прашање, за нив постоиме и за нив работиме. Има една, ја не знам, минатата недела на порталите имаше информација од Business Week дека помеѓу 60 земји од Европа, Македонија е 23-та, што е солидно место, по тоа што универзитетите придонесуваат во зачувување, односно да не изумре,
оние нивни традиционални јадења, избориме од гастрономи. И еме ни таков факултет кој е во делот на УГД, тоа е факултетот за туризам и бизнис логистика, во кој има насока за искрена диететика и гастрономија таму кои се работат во делот на туризмот и мислам дека е тоа важно прашање во поглед на промоцијата на на туризмот во државата. Мислам дека е значено, знаете, тоа кога доаѓаат туристи, тие сакаат да пробаат нешто од нашите специјалитети, што е нормално да ги зачуваме тие традиции. Мислам дека генерално гледано јас сум повозрасен. Може долго време сум, да кажеме, во универзитетите 35 години. Исхраната можам да кажам дека генерално се менува. Јас реков тоа што е направено во домашната кујна, него заменувате со нешто друго. Универзитетот е, ајде да кажеме, двигател на музичко-сценски дејности. Што по тоа прашање едноставно? Многу брзо ќе добиете информации по тоа прашање со настани кои ќе бидат исклучително важни и значени за културата во градот. Значи многу брзо универзитетот има намера да се занимава со културата не само во рамките на универзитетот, него и во делот на тоа што значи општествена негова општествена одговорност во регионот во кој постои. И во таа насока ќе бидат веќе покренати некакви акции за организирање на концерти од истакнати врвни музичари кои ќе дојдат во Штип во организација на УГД. И реков тоа изненадување ќе го видите многу брзо. Уште во текот, веројатно, на март или април. Во овој контекст на времето, пред не знам колку години, еден наш тибијанец донираше некаде стотина лимени гладени инструменти. Се направи еден убав концерт за почетокот и еден оркестар. И потоа ништо. Еден професор, ваш Самоников, рече ова не ја бидува, се одам јас и се отиде. Шо е со? Јас ви реков дека прашањата во делот на културата се високо позиционирани во делот на перцепцијата на университетот. Високо позиционирани. И во делот на она што значи студентски културен центар. Значи, реков, затоа, реков, че ја добиете многу брзо, или во март, или во април, првите концерти кои ќе бидат организирани од страната на УГД, од центрот, значи за нашиот центар за култура и спорт, не само спортски активности, него и културни активности, во делот на одбележувањето на денот на универзитетот, 20 март, дали околу тој датум или после тој датум ќе биде направен првиот концерт и да рачунате дека ќе дојдат она што е врв во Македонија во поглед на музиката и на културата. Врвот ќе дојде. Нема да дојде ништо помалку од врвот. Значи, тоа ќе го организира УГД сето и во таа насока реков бидете малку трпеливи, работиме на тоа прашање и многу брзо ќе дојде до реализација на ово што го покрена колегата Бојаджиски во смисла што се случува со инструментите и со и литературата која донесе Казаков, тоа се партитури. Во рамките на музичката академија тие се таму. Ректори, само дали до НАТО се планира пуштање и завршување на комплетирање на спортската сала Јовојал? Да. Најверојатно до патронатот на универзитетот кој е 20 март, веројатно околу тие датуми некаде ќе биде, ќе се отвори игралиштето, мултифункциско игралиште во рамките на нашата сала Јордан Мијалков и тој дел ќе биде заокружен максимално со делот на игралиштето кој се наоѓа во рамките на тоа е едно прекрасно мултифункциско игралиште со трибини, имате со покриени трибини, значи комплетно еден објект кој ќе биде пуштен за време на активностите на универзитетот во делот на неговата прослава. И во таа настрока таму планираме уште една активност во делот на спортот, веројатно тоа ќе биде една бициклистичка, односно велосипедска, да кажеме, трка, како традиционален одраз на универзитет во поглед на спортот, секоја година ќе се организира таа најверојатно и сега правиме активности и напори да влезе во програмата на Велосипедскиот сојуз на Република Македонија и таа да биде наш придонес во поглед на развојот на велосипедизмот и веројатно за 20 март ќе организираме првата како универзитет со поддршка во која ќе се случи и општината, меѓутоа ние ќе бидеме организатор на таа работа. Нашто труде Македон. Да прашам во дел на професор Јубо во моментот се активни. Контекст на чело вас студентска година, имате ли некои нови кои за вас се важни да ги стакнете во примиња? И околу деканските промени што настанат од едноте бија на функција редовна промена беа, има ли нови и дали е тоа за окружување на вашите?
нови професори моментално ние би сакале да имаме. Јас секогаш во моите искажувања зборувам и кажувам. Универзитетот е отворена структура во која треба да доваѓаат нови и млади. Значи тоа и поафирмирани, сигурни поафирмирани професори. Меѓутоа, вработувањето на универзитетот не зависи само од универзитетот, зависи и од прецепциите на Министерството за образование и наука во поглед на давање на согласност за вработување. Реков, ние во овој момент имаме потреба од поголем број на професори, докторанти, асистенти докторанти, доценти. И реков, тоа е отворена рамка, може да земиме во најмала рака 50-тина во овој момент. Меѓутоа, реков, во овој момент, во времето во кое се наоѓаме, самите гледате во како време се наоѓаме, така да тие се активности забранети моментално се прават на универзитетите и ние ќе почекаме да завршат активности во делот на она што значи, да кажеме, состојба од државата, бидејќи, реков, што законот не ограничени, за овој момент не можеме да вработуваме. И реков, тие, веројатно, ќе следат после тоа во летен период, доколку се заврши. Ви реков, моментално не можеме да вработиме ни еден, бидејќи постојат законски ограничување моментално, поради состојбите кои се наоѓаат во државата, така да не смееме да го правиме тоа. За време на ваквите активности стопираат изборите, стопираат сите конкурси, така да тоа се законски одредби кои ние ги почитуваме до крајни граници и тука немаме што да разговараме во таа насока. Што за да го помине времето? Кажете дека имате сетки со работа, но конкретно со кои други институции најмногу се работувате на локално ниво, во обшто мишли? Ние сме отворени за соработка со сите институции. Со сите институции, јас не можам да памтам со кој, меѓутоа со градот и со локалното имаме прекрасна соработка во поглед на тоа да ги координираме некои активности што градоначалникот ги работи за потребите на граѓаните и ние да се најдеме во некои активности кои се важни за граѓаните по наша, да кажеме, обществена одговорност таму за тоа што постоиме во овој град. Реков тука, културата е пред се и таа и над се ќе биде таа, бидејќи ние не сме само образни. И културно останува. Останува како книга мислење, која треба да книга мислење и што се книга на културно, да кажем, одрасла на овој град. Така да немам да изгледам посебно, заработуваме со сите. Со болници, заработуваме со феноменално. Голем да на наши студенти се наоѓаат таму во нивните одели пракса своја, нивни, но да кажеме, доктори партиспираат во студиците по гарни университет максимално. Нема, да кажеме, дело со локалната власт, кој не се работува, се работува на сите. Нема никакво проблемо да се работи со локалната власт и со единиците, со некој дел од локалната власт. На последната посета на заменик министерот Скоророски беа нали, посетени одреден број на лаборатории кои што се делно финансирани од министерството, се очекували во иднина повторно финансирање и помош во тој поглед, односно во поглед на подобрување на условите за студирање. Своето студирање се трае крајна предлога на университетот. Тука секоја година тоа треба да се надоградува. Ние секоја година в делот на информатиката купуваме опрема. Ево, моментално сега се распоредува нова форма информатичка опрема во вредност не неку 3000 евра пари, која 3000 евра која ми се самостално ја финансира во поглед на надоградбата на информацијски технологии. Ние кој университет базираме информацијски технологии, без них не може да работиме ништо. Ние секоја година од нашите бюджет изгледуваме огромни средства за информацијски технологии и тука ми се треба. И за лабораторијска опрема, која е важна од делот на надоградбата. Независно тоа што Министерството за образование спроведува нивни програми и ние наши програми спроведува да се. Благодарам.